Никјар Низијан е насловотна новата премиера која подготвува струмичкиот театар која ќе биде изведена утревечер на малата сцена. После двегодишна пауза, режисерот Синиша Ефтимов повторно соработува со струмичкиот театарски ансамбал, овој пат по текст на Братислав Димитров. Напишан пред 20 години, според режисерот, текстот на оваа представа е актуелен до ден денес. Овој пат имав чест да запознам малку поголем дел од овој ансамбл. И да не се повторам пак, но морам да кажам дека на вистина беше ем предизвик, ем големо задоволство се работи со овие луѓе. На вистина сум горд на сите нив, дадоа се од себе и мислам дека направивме еден производ кој што ќе живее долго на струмичката сцена. Се работи за представа која што обработува теми кои што се блиски секому и може да допрат буквално до секој, од проста причина што станува збор за приказни за нашите обични мали животи и како ние се снаоѓаме во тој океан наречен живот. Нели и со сите негови влијанија. Тоа е на кратко нешто, уште еднаш би морал да нагласам дека станува збор за исклучително актерска представа која што режијата е таму некаде во позадина, она што е битно е дека сите девет актери имаат исклучително остварија исклучително добри актерски остварувања за кои што се надевам тек ќе се пишува и ќе се зборува. И со самото тоа целата представа добива на еден сериозен квалитет со кој што струмичкиот театар ќе има каде и како да се пофали. Во представата играат речиси сите актери во струмичкиот театар. Станува збор за современа драма во која се обработува желбата и стремежот на поединецот за успех во оваа динамично општество каде континуирано има препреки. Мило ми е што играме заедно во една убава представа која што е скоро натуралистичка, а тоа ми е вториот драг момент од овој проект, затоа што ете така како актер имам желба да играм во толку реални представи каде што животот практично се отсликува на сцената, каде што можеме да бидеме прецизни како актери и во правењето на ликовите како што сме и во животот. Драго ми е што со толку многу луѓе се собравме и цел процес траеше доста кратко затоа што сепак мислам работев месец и половина. Сепак за мене веројатно и за сите траеше кратко затоа што имаше една опуштеност на пробите. Тоа благодарение се разбира на режисерот. Еден многу интересен текст, значи фрагментарна драматургија, темата е многу денешна, мислам и може ќе биде и во едина, било и во минато, за еден распад на едно семејство, а сигурно нели од друга страна и распад на едно општество. Сакам да напоменам дека режисерот многу интересно работеше со нас, многу лесно, навидум луцидно, и дека успеа од нас да направи карактери какви што мислам дека точно сакаше и да направи. Претходната представа на режисерот Ефтимов со струмичките актери, нечо кој е близко до срцето, постигна голем успех со голем број на изведби и гостувања во домашни меѓународни рамки.